Северна Македонија доби нова влада. По 8 месеци Зоран Заев се врати во премиерскиот кабинет, каде денеска ја презеде функцијата од Оливер Спасовски, кој од јануари ја предводеше техничката влада. И во министерските ресори во кои има кадровски промени се изврши примопредавање на функциите. Доцна синоќа пред полноќ по дводневна остра дебата собранието со 62 гласа за и 51 против ја изгласа владата. Начинот на положување заклетва опозицијата ја напушти салата. Изјавувам дека функцијата ќе ја вршам совесно и одговорно и ќе го почитувам уставот и законите на Република Македонија. По изборот, новостариот премиер со уверување до граѓаните дека добиле мала ефикасна влада подготвена да се посвети на европеизација на државата. Прв приоритет на новиот владин состав ќе биде продолжување на антикризните мерки за уште поголема помош за граѓаните и економијата. Имаме влада со институции кои ќе го држат здравствениот систем исправен пред есенскиот налет на вирусот. Уште во првите месеци од мандатот, новата влада ќе обезбеди механизми за структурни реформи во јавната администрација, но и во делот на владење на правото, преку прочистување на судството и градење силна, независна правна држава. Доаѓа време на ред, правда и дисциплина. Опозицијата не верува во зборовите на новиот премиер, смета дека се ќе остане исто. Денес имаме нова влада со стари, истрошени, компрометирани и транзицијски кадри. Кадрите се исти и стари, но и ветувањата се стари и истите оние кои не ги исполнија. Ништо ново. Меѓународната заедница денеска го честиташе изборот на владата. Честитки до премиерот Зоран Заев и до парламентарното мнозинство за формирање нова влада. Како пријател и партнер се радуваме на соработката со владата што треба да демонстрира континуиран напредок во ЕУ реформите и одлучна заложба за владење на правото, напише на Твитер американската амбасадорка Брнс. И Европската комисија порача дека со нетрпение очекува да соработува со новата влада на премиерот Заев на исполнување на реформите потребни за ЕУ интеграција. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.